Во 360 степени вечерва за регулацијата на онлајн медиумите или интернет порталите, кои веќе од подамна за одредени категории граѓани се прв извор на информирање. Услов да се влезе во регистарот, кој што ќе го води Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, ќе биде да се има најмалку три лица во редовен работен однос. Ќе се согласите дека медиум, респектабилен медиум, е медиум кој што има повеќе вработени, кој што продуцира свои вести, кој што продуцира свои информации, и заради тоа ја ставивме летвичката на тројца вработени. Ќе ги ограничи и нема да им даде можност на помалите онлајн медиуми, посебно оние што работат надвор од градот Скопје, каде што едвај успеваат да имаат, да речеме, скромни примања за еден или двајца луѓе, ако се бара да имаат минимум услов тројца вработени, тогаш ќе се направи една неправда кон нив. Го отворив Законот за работни односи, редовен работен однос не постои како термин. Дали утре кај вас може да се појави проблем? Ако го направиме паралела со традиционалните медиуми, тоа значи да има тројца вработени со полно работно време.